Првата радост на каратистите од карате клубот Партизан олицетворена во златен, сребрен и бронзен медал, освоени на почетокот на годинава, е уште една потврда дека и во престојните 12-тина месеци љубителите на спортот во градот на Оризот најмногу ќе очекуваат во поединечна конкуренција. Покрај каратистите, значајни остварувања се очекуваат од гимнастичарите и од борачите кои се подготвуваат за учество на значајни првенства и меѓународни турнири. Тоа особено се однесува на младите генерации, кај кои ентузијазмот е најголем. Во екипните спортови шампионски амбиции имаат само фудбалерките на ЖФК Кочани, кои ги очекува натпревар на годината, кој воедно е меч на оваа генерација. Противник им е скопската екипа Драгон, која е лидер на табелата. Осогово и во оваа сезона работи на создавање квалитетен тим и затоа амбициите се сведуваат на опстанок во првенството и пласман кон средината на табелата. Организациски тимот е меѓу најорганизираните во Третата лига, при што се знае кој и за што ги троши средствата. Со таква политика се очекува да се создадат предуслови за постепено излегување од просечноста. Иако во пингпонгарскиот клуб играат главно ветерани, сепак истиот е едно од најпријатните изненадувања на спортската сцена во Кочани. Паралелно со резултатите се работи и со млади категории, што е гаранција за добра перспектива.